Zato što na ovaj presek, na dlabočina od 18 metri, konstatirale jezero, na koje što se pronajdeni preko 4000 eksponati, znači artefakti. Ti artefakti, evo ovdje kad se gleda, su 48.000 zapirka 3, znači 48.300 godini pred naša era. Najnovite datiranja na 2 metri od površinata na zemljata, a to je na dlabočina, rekovme, od 18 metri, je na 2 metri od površinata na zemljata su 14.400 godini pred naša era. Znači, ovdje ka imame jedna različna slojevitost i različni datiranja koje luge to od 1950. godine imat napraveno, imat datirano, znači, bukvalno imame za svekoj sloj nije datiranje. Ova koja će se napravi ovakva jedna transkripcija, togaš od desno na levo, počnav jas da čitam, neli, na ovdje ka imame ligaturi, neli, na A, na L, evo imame na L, na I, i tako na tamo, neli, na P, možet, neli. E svega, ako se trgne da se čita od desno kon levo, ja se uspijav da pročitam, neli, na drevno-makedonski, to bi stojelo i u ralu, u tip gor, vr, dohi, lt, jes živi, tišt, gr, pir, rea, lut, rs, mamil, ili lp, sit, al, lp. Кога го читам, вие, нели, от слухот гледате дека има рима, има ритъм. Јас се обидов врз основа на римата да го составам и фактички добив, тогаш тврдев, значи тоа е 2009 година, дека ова е најстарата стихотворба на светот. Затоа што директно може да се види, нели, и Уралу, у тп, гор, врв, дохи, лт, тп, лт, јас живи, тишт, гр, пир, реа, лут, рисма, мили или лъп, сът, ал, лъп. Во, айде, не превод или да речеме во едно во една современа конотация, бидеќи тоа е истиот јазик, денес ние би прочитали и на Урал, на Тап, врв, на горите, летот на духовите, есо живиот теш на горите, пир, реа, лут, риснама, милна или лепсиот ал леп. Значи имаме име, имаме презиме, имаме падежни форми, имаме оформен, кодифициран јазик, кој е апсолутно прајазик, не само за денес сите така наречени словенски јазици, јас би рекол, нели, македонски јазик, прамакедонски јазик, најстара форма, која денес е прајазик за сите така наречени индоевропски јазици. Тоа не случајно го кажувам, затоа што од како овие работи ги дешифрирав, јас напишав еден текст кој го имав објавено во Нова Македонија, нема сега цел нели да го читам, еве може само овака да покажеме дека тоа е објавено во Нова Македонија, овој текст влегол во интернет, отишол низ цел свет, нели, дури и во Конгресната библиотека на односно во библиотеката на Конгресот на Соединените Американски држави и така натам. Само ќе кажам на што, како заклучок ме доведе тогаш да напишам дека теоријата за така наречените индоевропски јазици ќе мора да претрпи дефинитивна историска поправка, бидејќи континуитетот на македонската јазична традиција потврдува дека најстариот јазик, тоест прајазик, бил палеолитскиот, мезолитскиот, неолитскиот и енеолитскиот македонски јазик. Ако ова сега ние зборуваме за палеолитскиот, значи од 100.000 години пред наша ера, па се некаде, да кажеме, до 13.000, 12.000 години, почетокот на мезолитот, па таму некаде до 7.000, 6.000 години пред наша ера, која почнува македонскиот неолит. Значи ние имаме една палеолитска револуција, имаме една неолитска револуција, али тие се компатибилни, тоа не е преки на едната цивилизација и почнување на другата, туку имаме еден палеолитски континуитет од 100.000 години пред наша ера, па се до денес. Значи, таа палеолитска цивилизација, која представува 99,9% од се што ние знаеме за човештото. Зошто?
Па затоа што во Кенија археолошките истражувања потврдуваат дека има луѓе со старост од 8,5 милиони години. До неодамна се тврдеше дека најстариот човек, еве конкретно да речеме според истражувачките работи што се направени во Шпанија, таму е со 1 милион и 600 илјади години. Сите овие професори, нели, кај што Мандела е како председател на Јужна Африка, да кажеме, поддржуваш на цел тој проект, кај што многу научници се ангажирани од различни институти, професори кои предават на четири универзитети во светот, нели, со познавање на повеќе јазици, со разни методи, ја утврдиле таа старост. Ние со дешифрирањето вршиме фактички идентификација на целата популација. Го поставивте прашањето зошто сега баш во Јужна Африка, нели? Постои прашањето. Едниот артефакт, едниот доказ е најден во Јужна Африка. Така? Другиот е најден на северот на Русија, а вие и двата ги идентификувате како древно македонски. Е, сега. Каде е врската? Е, сега, еве, да кажеме, имаме еден доказен материјал од најголемиот археолог француски на сите времиња. А кога овие материјали Едуард Пиет ги објавил 1894-95-96 нели година, па он починал 1906, значи до 1906 година, тоаш сите го исмејувале, дури не му давале да влезе во Француската академија на науки. Денес таа материја французите него го слават како најголем археолог на сите времиња. Еве, јас, благодарејќи на мојот драг пријател од Дизелдорф, Ристо Поповски, ја добив да не речеме монографија, туку монографско издание на водичот за тој музеј на со артефакти што ги има откриено Едуард Пиет, кој има собрано само во вид на облутоци, кај што во ова негова студија етнолошка што ја има направено, има објавено некаде 97 артефакти со надписи на облутоци, многу педантно ги документира и така натаму, нели? Сега немаме време за да навлегуваме во сите тие ситници. Меѓутоа, еве, во однос на ова материја, ја само избрав еден од артефактите, кај што ова, нели, во колор е печатен овој водич, кај што овдека исто така тврдат, е на горе, ако се погледе, датирањето име со 13.000 години пред наша ера, значи ако ставиме и две сега, тоа се 17.000-15.000 години пред наша ера, тоа се нивни датирања, они тврдат дека според ово што тука има, нели, дека тоа се некои геометриски мотиви. Меѓутоа, ние немаме тука обични геометриски мотиви, туку тоа е создадено со древномакедонското писмо, кај што овдека децитно можеме да прочитаме ма и ил. Значи, пак ги среќаваме истите божества, која создава таа митологија на различни места, во различен временски период, и да биде уште... Мите, морам да ве прекинам.